Се наоѓаме пред Општина Велес. Велес е една од четирите општини кои што Центарот за активни граѓани Активо од Велес ги вклучи во проектот Подобрена информираност како превенција за корупција. Целта на овој проект е да се истражи колку граѓаните се запознати со услугите кои ги даваат општините кон граѓаните, какви документи треба да достават, кој е рокот на испорака на овие услуги и колку чинат овие услуги. Затоа, како Општина Велес им излегува во пресрет на граѓаните, разговаравме со Јадранка Стефкова, вработена во Општина Велес. Кажете ми, кои се најбараните услуги од страна на граѓаните? Доминираат услугите од сферата на комуналната инфраструктура. Значи, најголем проблем на граѓаните секогаш пристапните улици, ако не се асфалтирани, ако не се бетонирани. Понатаму имаме проблем, посебно во населените места, со водата, водоснабдувањето, односно со системите за водоснабдување, канализационните системи и исто така пристапните патишта. Неодамна и Врдарскиот планински регион направи една анализа на степенот на развиеност на општините во самиот регион и во таа анализа во Велес предничат проблемите со патната инфраструктура и проблемите со водоснабдувањето. Колку Општина Велес ги почитува законските рокови за одговор на барањата во самиот регион? Како што кажав и на почетокот при објаснувањето, ние видовме дека нашата анализа на задоволството на граѓаните покажува дека брзината не е силна страна на одговарање. Ние секогаш се трудиме да ги почитуваме законските рокови, меѓутоа најголем е проблемот таму каде што има потреба од интероперабилност. Кога имате предмет кој што го решава не само Општина Велес, туку треба да го реши заедно со другите надлежни државни институции, тоа што тука се губи време и мислам дека ова е системски проблем на кој што треба да работи државата заедно со општините. Дали до сега сте имале поплаки и жалби од граѓаните и ако да, од како текстати? Ние сме свесни дека сите овие системи на начини на давање представки не можете да ги мерите веднаш како индикатор. Ги мерите нормално само тие што се базираат на законската регулатива и влегуваат преку архива. Ние имаме сега, се обидуваме да воспоставиме систем на мерење и за Facebook страницата колку точно имало представки, но тоа бара време да се изгледи како систем. И свесни сме за представките. Најголем број на представките повторно се одлучуваат на инфраструктурата. Можете да сретнете и представки, например, кои што се однесуваат на градежни материјали, фрлање, градежен шут, кој што е надлежност на инспекцијските органи во општината, но најчесто се однесуваат на инфраструктурните проблеми. Дали вашата општина располага со квалификован кадар кој што може квалитетно и навремено да одговори на потребите на граѓаните? За жал тоа не е само случај со нашата општина, туку исто многу општини во државата. Јас сум еден од ретките службеници кои што останат на со истите обврски и со континуирано да работи на ваков еден систем. Мислам дека ние, како најмала администрација моментално во државата, можеме да имаме и некое засилување во секторите, бидејќи се уште по систематизација Општина Велес има 13 одделени, 20 сектори. Ние во моментов имаме само тројца раководители, еден раководител на сектор и тројца раководители на одделение. Значи, ние немаме раководители во другите одделенија и некако функционираме без да имаме поставено раководители, но потребно е да се екипира самата администрација, да се координира посилно системот, согласно нејзиниот актот за систематизација. И сметаме дека е потребно да се воспостави систематски приот од страна на државата, дали ќе биде тоа МИОА, да овие добри практики што ги имаме не е само Велес, например, Пробиште, се сеќавам на времето Хевгелија, има добри практики, Крива Палака има добри практики во однос на веб страницата. Така да мислам дека сите овие добри практики треба да се земе сериозно, да се пристапи, да се изгради еден заеднички систем на обука и задржување на континуитетот на кадрите. Дали до сега имате регистриран случај на подкуп за одредена услуга?
Значи, ние до сега немаме конкретно ситуација со свиркач директно да ни се обрати со го со законот. Немаме такви ситуации, ние сме се обидели интерно да ги мериме работите. Видејќи на дворешно тешко да граѓа. Значи, тешко ќе се реши граѓанин и да го разгледа, например, законот за заштита на укажувачите. Ние ги имаме овие документи исто објавени онлайн. Но историски и назад кажано и сега во сегашноста, тешко некој граѓанин кој што на кој што му е побарено подкуп ќе реално во македонското општество ќе се реши да го пријави тоа. Разговаравме со граѓаните на општина Велес. Дали се запознаени какви услуги нуди општината и како полесно може да стигнат до нив? Кажете ми, дали сте задоволни од услугите нуди со вашите општини? Од општината? Па не знам што услуги. Дали сте запознаени какви услуги нуди општина? Услуги нуди, не знам што услуги нуди. Па добро е за тоа, документи си ги вадиш. Услужливи се за тоа. Ја мислам за општо нешто да не треба улици да бараме да има потреба нели од поправка или од било што. За сите услуги. Е па ете побаравме ние за тротуар таму нешто имаше коцки пред зградата, наводно сега рекоа моментално нема. Кој ќе имало урбанистички план, тогаш ќе се направило. Ете тоа, инаку документи кога си одиш легално, си вадиш. Дали на време ви одговараат на вашите пари? Е па слушај, колку вадиме ние документи, нели? Тогаш кога одам на пример, е сега со легализацијава нешто е сопрено. Тоа немаме уште ништо, дали што документи треба, како ние што ги имаме подадено пред тоа, тоа е. А натака е што треба, како треба, чекаме одговор, нели да ни кажат. Дали некога се случило за одредена услуга кога ја барата, да ви биде побарана подкупа? Не, не, тоа воопшто не. Не, не. Не, страмото и греот е од Господ тоа да го кажеш, така? Има граѓански сервис тука и кажа може граѓаните да ги упатуваат, кај да ги барат. Или нивните работи ги завршат, тој смисло, ја толку сум запознаен. Дали во изминатава година ви имате поднесено некакво барање за некакво услуга? Сега ќе одаме го. Сега само идите ќе имам прво проектантско бюро, па после за легализација за дворното место. Дали кога поднесувате барања, ви одговараат во законски дадениот рок? Па мислам да. Мислам да. Дали некога се случило за некоје барање да ви одговараат подкуп? Не. Не, се уште не. Дали кога поднесувате барања за било каква услуга од општината, ви одговараат на време? Да. Дали се случило некогаш да некоја одредена услуга да ви биде побарен подкуп? Не. Не сум запознат. Сега сум вадил некогаш порно, сега не сум ни бил ни не сум имал потреба да вадам ништо. Дали некогаш кога сте поднеле некакво барање до општината за било каква услуга, на времено ви одговараат на барањето? Па никош не сум имал проблем. Никош не сум озвано. Дали сте запознаени со услугите кои што ги нуди вашата општина? Па, делумно да. Али ако речеме дека конечно задоволни не сме. Значи, па имам некој предмет, ја веќе 4 години го решаваат, у моето место навлезено е. Денеска ќе распишеме, денеска ќе пишеме оглас за тендер ќе распишеме. Его 4 години не се. Значи не ви одговараат на времено на барање. На времено не одговараат. 4 години може да биде на времено. Не може да биде од на времено одговорен. Дали сте се случило некогаш кога сте побарале некаква услуга од општината да ви биде побаран подкуп за тоа? Не. Не, тоа е гревота што викате Господи, тука не може да потврдиме. Дали сте задоволни од услугите кои што ги нуди вашата општина? Па не баш. Без разлика што и да е. Јас немам ништо потреба, меѓутоа се слушам од околината, дека има комшиите, а ја конкретно за мене немам потреба. Дали знаете за некој случај на подкуп кога се бара некоја услуга од општината? Не, не, зашто оти гледа колку е нечисто, гледа колку има паднати плочки, се пропаѓаме на тоа. Така да не се побараме некаква услуга од општината? Не, не барам, не мислам да знам, затоа што нема да ми гледа. Дали сте задоволни од услугите кои што ги нуди вашата општина? Па не можам да кажам, прво можам да кажам 50%. За 100% не можам да кажам. 50% добро функционира. Греот е да се пожали сапана, така и ќе видиме. Дали во изминатава година вие конкретно сте поднале некакво барање за некаква услуга од општината? Документи, вадење, дозволи, некакви дозволи? Јас сум немал потреба.
a mene silni počine pred dve godine i takav dobit jedna kratna pomoć mi ponudio gradovi članke kad ćemo ponuditi. Ne kratna pomoć, samo tagu imam pobarano i tagu dobit. Drugo ne sam pobarao, ne sam ponatakli, ne bi će pobarao. Da li na vremeno odgovara opštinata na baranjata na građanite? Što mislite? Da, vidite kako. Ne možem baš točno da kao mi se čini, дека на време одговара до сега. Дали во изминатава година сте побарале некаква услуга од општината? Па ја лично не сум побарал ништо од услуга од општината. Меѓутоа мислам дека целокупната таа системска проблематика на општината е поврзана со централната власт. Така да општеството е такво какво што е. Разните судири, интриги, интереси и така натаму веројатно резултира со можеби некое си стагнирање на работите во општината. Еден човек не прави ништо, прави тим, прави колектив. Така да мислам дека ваквата аномалија ни е присутна секаде во општината, секаде во државата, во општеството. Така да, од аспект, значи, ако кажеме директно да, можеме да кажеме да, ние сме незадоволни или сме задоволни, меѓутоа, де факто, оваа работа кај на загиби. Центарот за активни граѓани Активо од Велес преку проектот Подобрена информираност како превенција за корупција изработи каталог за услугите на општините Велес, Лозово, Градско и Чашка, каде што граѓаните на едно место ќе ги добијат сите услуги што ги даваат општините кон граѓаните, каде треба, односно каде треба да се обратат, кај кој општински службеник, колку трае постапката за одобрување на услугите, кои документи треба да ги понесат и колку чини оваа услуга.